младинските центри сакам да знам, лоцирани на Водна и во Шуто Ризари, континирано ја нудиме услугата за HIV советување и тестирање. Тестирањето за HIV е бесплатно, доброволно и доверливо, се изведува со земање крв од прст, а резултатите се готови за помалку од 30 на минути. Ги охрабруваме сите да го дознаат својот HIV статус и редовно да го проверуваат својот статус.